Васе, Бране, кога биле во емисија, увек некако доаѓаме до муавет дека они може да поминат. Примерно од точка А до точка Б. Горе-доле можат, ама вика Бубо. Не само што можат, него они ме местеа мене, сега вака да се изјадам ја пред јавност. У Битола, на пример, шетаме по широк сокак и почнаа децава: „Еј, кај си, Цацко, шо си, Цацко?“ И Цацко цело време само се фотографира, се поздравува: „Кај си, Цацко?“ И ја едно време почнав да викам: „Деца, еве ги Миле Панека и Тошо Малеров, само без перики се, види го, види го, види го вака, замисли го вака, овој другиот вака. Прашај го, овој ќе ти каже: „Neću da te slušam.“ Да, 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 нека ти каже, нека ти каже. „Нека ти купи татко ти.“ И така, ама стварно ме местеа. Значи, едно време се смири тоа, еуфоријата, и си одиме, и почнаа да им викаат на луѓево: „Дечки, абе, Цацко не го гледате? Еј, Цацко, еј, Цацко“, и Говеда. Па децата, оти мали, треба да клекнеш. Клекни еднаш, клекни два пати. Па тоа вежбање. Ме тоа вежби, вежби тоа. Вежби, вежби, вежби. Од војска не сум вежбал толку. Си бил така некад љубоморен, абе, види ги, бе, не со перики, се кај ли? Не, не така, него секогаш сум им бил љубоморен. Секогаш имавме случај еден полицаец, е, сега ќе открием уште една мала тајна, а и една анегдота. Седиме во кафичот и не доаѓа едно дете, вика: „Пајак ја крева колата.“ Гледаме, стварно имавме едно службено Рено 4, пајакот само што почнал да ја крева и отидов и на полицаецот му викаме: „Тргни се, тргни се, те молам.“ „Шо е работа?“ Беше еден млад полицаец. „Абе, тргни се“, му викам. И доаѓа тука, кај нас, му викам: „Снимаме скриена камера.“ „Абе, зашо не сте кажале?“ Вика. „Па како да кажеме“, му викам, „нема да биде скриена.“ И он овака им вика: „Дечки, враќај назад.“ Вратија назад и ја вратија колата. Назад, ја намести, да. И друго нешто сакав така, после тоа, значи, му се заблагодаривме, се и правиме муавет. Спасивте што? И стоиме јас и Васе, и он ми вика: „Слушај, добро, еве, завршивме работа, не ви пишуваме казна, ништо, ќе има скриена камера, друг пат пријавувајте овакви работи кога треба да снимате, нема проблем, добро, ај, пријатно, пријатно“, и поздрави го, вика, Тошо. Ај. Не го препозна, пола сат правевме муавет. Ај, ај. Му викам: „Васе, ти си стварно среќен човек.“ Нели? Ама ја го накодожив одма, му викам: „Еве ти го Тошо, бе.“ Поздрави. Види го, види. Ајде, Васе, ајде, да. Еј, вика, колега, не те препознав. Бога ми, он колега, да.